Себичниот џин. Расказ од Оскар Вајлд. Секое попладне, на враќање од училиште, децата доаѓаа да си играат во градината на џинот. Градината беше пространа и прекрасна, со мека зелена трева. Овде-онде низ тревата растеа цвеќиња убави како ѕвезди, а 12-те праски напролет цутеа со нежни розови и бисерно бели цветови, што наесен раѓаа многу плодови. Птиците седеа во крошните и пееја толку слатко, што децата престануваа со играње за да ги слушаат. „Ама сме среќни тука“, си велеа. Еден ден, џинот се врати. Беше на гости во Корнвол, кај пријателот човекојадец, и поживеа кај него 7 години. Откако изминаа 7 години, му кажа сѐ што имаше да каже, зашто говорот му беше слаб, и реши да се врати во својот замок. Кога стигна, џинот ги здогледа децата што си играа во дворот. „Што правите тука?“ извика громогласно и децата се разбегаа. „Мојата градина е само моја градина“, џинот рече. „Секој го знае тоа и нема никој да си игра во неа освен мене.“ И така, изгради високи ѕидини околу неа и стави табла со натпис: „Казна за натрапници.“ Џинот беше многу себичен. Кутрите дечиња повеќе немаа каде да си играат. Се обидоа да си играат на патот, ама патот беше полн со камења и се креваше многу прав и не им се допаѓаше. Скитаа околу ѕидиштата по часовите и си зборуваа за прекрасната градина внатре. „Колку бевме среќни таму“, си велеа. Потоа дојде пролет и во целата земја имаше цвеќенца и птички. Само во градината на себичниот џин сѐ уште беше зима. На птиците не им се пееше, бидејќи немаше деца, а дрвјата заборавија да расцутат. Еднаш еден убав цвет го подигна главчето од тревата, но кога го виде натписот, му падна толку жал за децата, што повторно се вовре во земја и продолжи да спие. Единствените што беа задоволни беа снегот и сланата. „Пролетта ја заборавила градинава“, извикаа, „па ќе си живееме тука цела година.“ Снегот ја прекри тревата со својата огромна бела наметка, а сланата ги наслика сите дрвја со сребро. Потоа го поканија ветерот северец кај нив и тој дојде. Обвиткан во крзно, по цел ден завиваше низ градината и фучеше низ оџаците. „Местово е прекрасно“, рече. „Мора да го поканиме градот на гости.“ И градот дојде. Секој ден по 3 часа тропаше на кровот од замокот, додека не ги испокрши речиси сите шкрилци, а потоа јуреше низ градината најбргу што можеше. Беше облечен во сиво, а здивот му беше како мраз. „Не разбирам зошто пролетта доцни волку“, рече себичниот џин, додека седеше покрај прозорецот и гледаше во белата, студена градина. „Се надевам дека времето ќе се смени.“ Но пролетта никако да дојде, ниту летото. Есента роди златни плодови во секоја градина, но во градината на џинот не роди ништо. „Премногу е себичен“, рече. И така, постојано беше зима, а северецот и градот, и сланата и снегот играа околу дрвјата. Едно утро џинот лежеше буден во постела и наслушна прекрасна музика. Му звучеше толку милно, што си помисли дека кралските музичари поминуваат оттука. Всушност, само едно трнарче си пееше под прозорецот, но помина толку време откако слушнал птичја песна во неговата градина, што му се чинеше дека е најубавата музика на целиот свет. Тогаш градот престана да игра над неговата глава, а северецот престана да завива и опоен мирис продре до него низ отворениот прозорец. „Мислам дека пролетта конечно пристигна“, рече џинот, па рипна од кревет и погледна надвор. А што виде? Ја виде најубавата глетка. Низ едно процепче во ѕидот се мушнале децата и седнале во крошните на дрвјата. И дрвјата беа толку среќни што децата повторно се со нив, што целите расцутеа и нежно ги нишаа рацете на детските глави. Птиците летаа и задоволно црцореа, а цвеќињата ѕиркаа низ тревата и се смееја. Беше прекрасна глетка, но во едно ќоше беше сѐ уште зима. Беше најдалечното ќоше во градината и таму стоеше едно момченце. Беше толку мало што не можеше да ги достигне гранките на дрвото, па вртеше околу него и горко плачеше. Кутрото дрво беше сѐ уште затрупано со снег и слана, а северецот дуваше и завиваше над него. „Качи се, малечко“, рече дрвото и ги наведна гранките најниско што можеше. Ама момченцето беше премало. И срцето на џинот омекна од глетката. „Колку бев себичен“, рече. „Сега знам зошто пролетта не доаѓаше. Ќе го качам она кутро момченце на врвот на дрвото, а потоа ќе ги урнам ѕидините и мојата градина ќе биде детско игралиште за век и веков.“ Навистина зажали за она што го направи. Па се искраде надолу по скалите и внимателно ја отвори влезната врата и излезе во градината. Но кога децата го здогледаа, толку се исплашија што сите се разбегаа и во градината повторно зацарува зимата. Само момченцето не избега, зашто очите му беа полни со солзи и не го виде џинот како доаѓа. Џинот се искраде зад него и нежно го зеде на дланка и го качи високо на дрвото. А дрвото веднаш расцуте и птиците долетаа и запеаја, а момченцето ги подаде рачињата, го гушна џинот околу врат и го бакна. И кога другите деца видоа дека џинот повеќе не е лош, дотрчаа назад, а со нив дојде и пролетта. „Дечиња, одсега градинава е ваша“, рече џинот, и зеде голема секира и ги урна ѕидините. А напладне, кога луѓето одеа на пазар, го здогледаа џинот како си игра со дечињата во најубавата градина што ја имаа видено. Си играа цел ден, а кога се стемни, отидоа кај џинот да му посакаат добра ноќ. „Но, каде е вашето мало другарче?“ рече. „Момчето што го качив на дрво.“ Џинот го засака најмногу, бидејќи момченцето го бакна. „Не знаеме“, одговорија децата. „Си отиде.“ „Мора да му кажете секако да дојде утре“, рече џинот. Ама децата рекоа дека не знаат каде живее и дека никогаш порано го немаа видено. И џинот многу се растажи. Секое попладне, кога ќе завршеа часовите, децата доаѓаа да си играат со џинот. Но момченцето што џинот го засака, никогаш не се појави. Џинот беше многу добар со сите деца, но сепак мечтаеше за своето прво другарче и често го спомнуваше. „Колку би сакал да го видам“, велеше. Изминаа години и џинот многу остаре и пропадна. Повеќе не можеше да си игра, па седеше во огромна фотеља и ги гледаше децата како си играат и се восхитуваше на градината. „Имам безброј убави цвеќиња“, рече, „но децата се најубавото цвеќе.“ Едно зимско утро, додека се облекуваше, погледна надвор. Повеќе не ја мразеше зимата, зашто знаеше дека пролетта само спие, а цвеќињата се одмараат. Одеднаш, зачудено ги протри очите, па гледаше и се чудеше. Беше навистина неверојатна глетка. Во најдалечното ќоше на градината, едно дрво беше сето прекриено со бели цветови. Гранките му беа позлатени и сребрени плодови тежеа на нив, а под него стоеше момченцето што го засака. Пресреќен, џинот истрча по скали и излета во градината. Иташе по тревата и му прииде на детето. А кога му се доближи, лицето му поцрвене од лутина и рече: „Кој се осмелил да те повреди?“ Зашто на дланките на детето имаше лузни од две шајки и исти лузни имаше на малечките стапала. Кој се осмелил да те повреди? викаше џинот. Кажи ми, за да го земам големиот меч и да го заколам. Не, одговори детето. Ова се рани од љубов. Кој си ти? рече џинот и го обзеде силен страв и клекна пред детето. И детето му се насмевна на џинот и му рече: Еднаш ме остави да си играм во твојата градина, но денес ти ќе дојдеш со мене во мојата градина, рајот. И кога децата дотрчаа тоа попладне, го најдоа џинот мртов под дрвото, сиот покриен со бели цвеќиња.